Над 3 милиони работни места ќе се отворат во секторот обновливи извори на енергија и над 1,5 милиони работни места во секторот енергетска ефикасност, стои во извештајот на Европската комисија за зелена економија. Младинската еколошка организација Go Green е домаќин на меѓународен проект за климатски промени, наречен Разбуди се, преземи акција за климата, со кој 44 млади луѓе од Македонија, Хрватска, Шпанија, Грција, Германија, Норвешка и Велика Британија се едуцираат и споделуваат примери за заштита на животната средина и намалување на последиците од климатските промени. Како дел од проектот, Go Green во соработка со локалната невладина организација Фактор во просториите на општинските средни училишта Мирко Милески и Дрита од Кичево организираше саем за зелени работни места и образование. Поради тој потенцијал на отварање на работни места, ние мораме да пренесеме порака кај младите дека е важно да се едуцираат и да студираат обновливи извори на енергија, енергетска ефикасност и сите студии кои се поврзани со заштита на животната средина, бидејќи иднината и пазарот на трудот и тие работодавци ќе бараат квалификувани кадри кои што се свесни за сите овие глобални промени, глобално затоплување и климатски промени. И затоа сме тука ние собрани да промовираме во регионот во Кичево и во овој регион на младите да студираат и да учат за обновливи извори на енергија. На саемот деканот на МИТ факултетот од Скопје, професор доктор Илија Насов, одржа предавање на тема Соларна Македонија, реалност или фикција, а воедно учесниците ги презентираа можностите за студирање на зелени програми од нивните земји. Влијанието на обновливите извори на енергија врз климатските промени, врз глобалното затоплување, на зголемување на свесноста кај младите за екологијата, за како да се дојде до поголема заштеда на енергија и како да се дојде до почиста енергија и како всушност тие во иднина да си најдат работни места и ангажирање баш во оваа област, затоа што навистина последната конференција во Париз, освен тоа што имаше многу големи пораки до целиот свет и директиви дека во иднина соларна, не само соларната енергија, него обновливите извори на енергија ќе бидат тие кои што ќе доминираат во снабдувањето со енергија. Преку овој саем, младите имаа шанса да се запознаат со потенцијалот за вработување и можностите за студирање во и надвор од Македонија во области поврзани со одржлив развој и зелена економија.